член наши, Ричард, Кент, Джакомо, за огромната поддршка што ја давате на Република Македонија, за огромните заложби, лични и на земјите од кои што доаѓате, како представници на европските институции и партијата на европски социјалисти, за вашата помош, посветеност и придонес за обнова на демократските процеси во Македонија, како и во за разврската на најголемата криза во која што се наоѓа нашата земја. Катерина и работниците во Македонија, Тодорче и административните работници, Зорица и пензионерите, Саша и земјоделците, Кирил, Никола и студентите и младите, поради секоја пролеа на солза, поради се што изговоривте и се низ што минувате, ние граѓаните, родители, административци, земјоделци, работници, пензионери, студенти и млади луѓе, присутни во оваа сала и на секаде из нашава земја, се определите. Се бориме заедно и ќе се избориме заедно. За солзи, но радосници, за насмевки, за живот во Македонија. Внимателно ги слушам вашите животни приказни. Верувам дека нема човек во салава што не го допреа болните вистини што ги чув. Да ги знаеме проблемите на луѓето, секојдневно сме во контакти и запознаени сме со сите детали, со сето тоа што ги мачи граѓаните на Македонија. Но секогаш одново потресува секое индивидуално животно искуство. Од овие емоции ќе остане облак над нас и кога ќе отвориме пат над сонцето. Треба да остане. Како подсетник, не на дождот, туку на храброста на овие луѓе да му пркосат на времето. И тоа да ви биде изворна енергија и одговорност утре, кога многумина од вас ќе вршите одговорни функции на локално и на државно ниво. Драги другарки и другари, пред да го изложам нашиот план за квалитетен живот во Македонија, дозволете ми да ја искористам приликава што заседава на високиот орган на партијата, Конгресот, за да споделам со вас каква СДСМ посакувам јас.